8. март е меѓународен ден на жената, светски празник што се одбележува секоја година, ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. Меѓународниот ден на жената се прославува и кај нас. Жените во Македонија добиваат посебно внимание на овој ден. Овој ден треба да биде само подсетник за богатството кое го имаме во општеството, покрај нас во домот и во семејството. За наша среќа, за разлика од пред стотина години, денес жената е символ на цврстината, на храброста, на одлучноста и способноста. Таа не е повеќе слаба, подчинета и покорна, без собствено мислење и став. Денес сме среќни што Македонија има жени лидери во политиката, бизнисот, културата, во здравството, практично на секаде, и што рамноправно донесуваат одлуки кои се корисни и важни за сите нас. Постојат милиони примери кои потврдуваат дека жената денес е мудра, правдолюбива и посветена, и дека може да биде рамноправна, па дури и подобра од мажот, стои во честитката од градоначалникот на Општина Штип, примариос магистер Илчо Захариев. И градоначалникот на Општина Македонска Каменица Дарко Митевски го честиташе празникот на припадничките на понежниот пол. Општина Македонска Каменица набави повеќе од 1000 рози, кои што се распределени по текстилните фабрики во Општина Македонска Каменица, во јавните установи, на Сдруженијето на пензионери, практично на сите они граѓанки кои што извршуваат некаква улога во обществото, но и во Општина Македонска Каменица. Ја користам оваа прилика да им го честитам 8 март, да им посакам многу здравје, среќа, успех. Жената денес има равноправна улога во обществото, се надеваме дека тоа ќе продолжи во иднина. А празникот на жената и во Штип одбележан со многу цвекиња, љубави, желби за понежниот пол. И штипските пензионерки денес беа почестени со изработките од лицата со посебни потреби од Центарот за подршка на лица со интелектуална попреченост Порака. Денес членовите на Центарот за подршка на лица со интелектуална попреченост Порака на еден начин возвратија на овој ден на пензионерите за нивната досегашна хуманост и соработка со нашиот центар. Па еве една порака до сите жени на светот да се дружиме, да се сакаме, да се почитуваме. Со жената е најубав цвет, треба да ја негуваме ни сите 365 дена и да ја почитуваме како мајка, пријателка, како најубавиот цвет во нашиот дом и во општеството. Пораката да сме здрави и живи, да го пречекаме секој овој 8 март убаво, да сме единствени, да се дружиме, да учествуваме во сите манифестации, како до сега што имавме успех активно на пензионерки, така и да продолжиме. На сите жени го честитам 8 март, бидејќи сме заслужили ние вај ден да го славеме. Инаку идејата за одбележување на посебен ден посветен на жените потекнува од почетокот на 20-тиот век, а на неа посебно инсистираше социјалистичкото движење. Првиот ден на жената одбележан на 28 февруари 1909 година во САД по иницијатива на Социјалистичката партија на Америка. Во 1910 година под закрила на Втората интернационала во Копенхаген е одржана првата меѓународна конференција на жените и на неа одлучено да се прославува меѓународен ден на жената. На 8 март 1913 година жените широм Европа одржуваат мировни собери, со што овој ден е прогласен за државен празник.